Македония многу. Останува силна поддршката за членството на Македонија и во НАТО и во Европската унија, според директорот на ИРИ во Македонија Џон Кевано, кој цитира резултати од неговото истражување. Support for NATO is at 94%. Поддршката за НАТО е 94% меѓу македонските граѓани, а поддршката за Европската унија е 96%. Граѓаните генерално ја поддржуваат економската политика на актуелната владина коалиција, иако светската економска криза не ја заобиколи ниту Македонија, вели Кевано. Our poll showed increased pessimism. Нашите анкети покажуваат благо зголемување на песимизмот, почнувајќи од пред 6 месеци, но ќе повторам дека веројатно тоа е поради влијанието од глобалната финансиска криза. Кевано жали за напнатоста што се појави во меѓуетничките односи по контроверзите околу македонската енциклопедија. It's an unfortunate incident, obviously the timing, you know, just a couple weeks before the EU Се работи за несреќен инцидент во лош тајминг на 2 недели пред објавувањето на извештајот на Европската комисија. Се надевам дека македонските и албанските политички лидери и интелектуалци ќе го искористат ова како можност да се обединат и со взаемна почит и достоинство, да извршат ревизија на енциклопедијата на прифатлив начин за обете земници. Независно од тоа, мнозинството граѓани на Македонија, според истражувањето на ИРИ, смета дека земјата е миролјубива и стабилна и не се нарушени меѓуетничките односи, вели Кевано. Вели, тој е вечен оптимист и би сакал да види позитивен извештај на Европската комисија во врска со датумот за почеток на преговори.